За ВМРО-ДПМНЕ како партија, прашањето на подготвување на предизборната програма значи и прашање на изборно ветување и одржување на зборот. Целта е секогаш да оствариме повеќе од она што сме го ветеле, но најважно од се е да си го зачуваме образот, да го одржиме зборот, рече вице-премиерот Владимир Пишевски, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на трибината од проектот на Македонија и треба твојата идеја, која се одржа во Крива Паланка. ВМРО-ДПМНЕ, прашањето на подготовка на програмата за нас е и прашање на изборно ветување и на одржување на зборот. Не сакаме да ставиме нешто за што не сме апсолутно сигурни дека можеме да го реализираме. Дури и тогаш кога сметаме дека сме апсолутно сигурни дека можеме да го реализираме, се случуваат понекогаш модерни околности и неколку проценти, некој пат и од самата програма на проектите не се реализираат. Така да ние реализираме, ако ги гледате назад, 95-96% од програмата, но редко 100% од она што е ветено. Но правиме нешто друго. Се навраќаме на идеите кои што не сме ги ветиле, но сме ги сочувале и ги претвараме во нови проекти кои што се дополнителни 40-50% на она што е ветено. Целта е да се исполни многу повеќе од она што е ветување, но пред се ни е важно да си го задржиме образот и да го задржиме зборот. Она што е ветено да се оствари, она што не е ветено да пробаме да го оствариме. Тој додаде дека речиси 90% од најквалитетните проекти кои се спроведени се базираат токму на идеи од граѓаните. Нагласи дека ВМРО-ДПМНЕ како партија реши да истави крај на политичката криза во земјава, додека СДСМ продолжува да ја продлабочува истата и бара изговори за одложување на изборите. Народот веќе му е доста и согласно и анкетите, оно што беше однесување на политичките партии во изминатиот период, работите се искристализираа прилично јасно. На една страна го имаме СДСМ, кој никогаш во историјата не подготвил политичка програма, никогаш не излегол со пишан документ. Најдобро што успеале да направат, јас сеќам на предходните, значи на предходниот еден состав, упатија критики и одржа еден прес на нашата програма, која што ние, како да ви кажам, во тек на неколку часа им укажавме каде све грешат и беше јасно дека таму нема капацитет за конструктивни предлози. Значи, го имаме СДСМ која предизвика политичката криза, го имаме СДСМ кој што изминатиот период не предложи ниту еден конструктивен проект. Тие имаа свои проекти. Има проект за објавување на бомби, има проект за фалсикување на лични карти, има проект за креирање на фабрика за скандали, за афери, но не видовме проект кој што е во интерес на граѓаните. И она што е интересно, дури после, еве речиси, 10 години во опозиција, она што секој нормален човек би рекол, добро, ако вие се 10 години во опозиција и имале можност да смислат разни проекти, разни предлози, имаат сега можност да имаат два министри во владата, и имаат можност сега да покажат што е тоа што го мислеле, ние не видовме ни еден проект. Ниту една нова идеја, нов проект во интерес на граѓаните на Република Македонија. Видовме проекти за набавка на нови возила, за намештај за нивните кабинети, видовме нивни проекти за унапредување на нивните партиски кадри, веднаш, преку ноќ, видовме проекти за унапредување по роднинска линија, непотизам, тоа го видовме, видовме деградирање на луѓе кои што долги години граделе професионална кариера во тие институции, такви проекти видовме, но нешто што е во интерес на граѓаните не видовме. Наспроти тоа, ВМРО-ДПМНЕ е партија која продолжува со донесување странски инвестиции и креирање нови работни места, истакна Пешевски. Продолживме интензивно на привлекување на странски инвестиции, на подобрување на условите за домашните инвеститори. Го почнаме проектот Македонија вработува, 11.500 луѓе се вработени со тој проект. Почнавме проекти за решавање на стамбените прашања на младите. Почнавме, значи, многу други активности за подобрување на животниот стандард на младите, подобрување во образованието и сето она што се беше дел од претходната програма. Ние, ако се сеќавате на оние митинзи кои што ги држеше претставателот Груевски, на секој митинг по неколку нови реформи, по неколку нови проекти се промовираа. Тоа беше нашиот одговор на СДСМ, но покажа на народот
Што значи разликата во гледањето на државата и како тоа ќе се и како ќе ја би ја водел СДСМ која би имал можност. Според него досега СДСМ не реализираше ниту еден конкретен проект за подобрување на животот на граѓаните, додека како што рече, ВМРО-ДПМН е останува на патот за подобрување на животниот стандард на граѓаните и креирање нови работни места. Во изминатите 8 години над 150.000 нови работни места се искрирани. Да продолжиме со проектите во здравството, каде што многу нова опрема се набави, над 100 милиони евра се инвестирани во таа работа, многу објекти, здравствени домови, болници се обновија, се направија некои нови, на различни места во државата, во образованието, каде што се реновирани над 350 школи, 70 нови се направени, да продолжиме со тој процес. Значи, во сите сегменти, сега да не ги набројувам, дали е тоа земјоделие, дали е социјалната помош, дали се пензиите, пензионерите, дали е некои бенефиции за учениците, се едно, значи, во сите аспекти на што се работеше, да се продолжи со едно нормално темпо, сите да се вратиме на нормален начин на функционирање, бидејќи тоа е оно што ни треба. Советникот во владата на Република Македонија Бошко Стојковиќ истакна дека овие трибини се можност да се слушнат граѓаните и врз база на идеите кои ги предлагаат да се реализираат конкретни проекти. ВМРО како партија, оваа влада, значи е донесена култура која што да се биде тука меѓународно, да се почитува традицијата, меѓутоа да постојано да се биде отворен, да се слушаат нови идеи, да се прима нови луѓе. Значи таа една инклузивност која што постои, која што овозможува државата да оди напред. Се она што е добра идеја, ние сакаме да го имплементираме. Се она што може да допринесе некако. И од тој аспект, ако се земе, нема, вака, нели, ако се навратиме, нема област во која што ова, значи, ВМРО-ДПМН и премиерот не остварила некаков капитален проект. Дали е тоа во здравството, дали е тоа во културата и се разбира оно што е фокус, а тоа е економијата. Градоначалникот на Крива Паланка Арсенчо Алексовски истакна дека сите добри предлози од граѓаните ќе допринесат за подобрување на животот во општината, истакнувајќи дека со добрата соработка помеѓу централната и локалната власт досега се реализирани бројни проекти во Крива Паланка. Сметам дека во изминатите неколку години докажавме дека соработката помеѓу локалната и централната власт е на доста високо ниво. Многу проекти се направија во општина Крива Паланка за кои сите сме сведоци, за кои сите гледаме дека се направија доста патишта, кои разубавивме ликот на градот и многу други проекти, дали се од културата, дали се од инфраструктурата, успеавме тоа да го направиме. Нормално дека ние како локална самоуправа и јас како градоначалник без поддршка на владата тоа никогаш не би можеле да го направиме, но сепак имаме една убава соработка која покажавме како треба да функционира. Во продолжение, граѓаните предлагаа идеи и се консултираа за решавање на проблемите. Проблемот со 400-тините рудари кои се стечејци и останаа без работа по затворањето на рудникот Тораница, зашто Пешевски рече дека веќе има заинтересирани 5 стратешки инвеститори. Беше побарано отворање на времен граничен премин кон трговиште Република Србија, инфраструктура во приградските и рурални средини. Поставени беа прашања за набавка на нов биохимиски анализатор во лабораторијата во здравствениот дом и набавка на нов рентген апарат во истиот, како и решавање на проблемот со одредени лекари специјалисти кои би ги обслужувале паланчани.